Најмалите на удар на вирозите и грипот. Периодов зголемен е бројот на пациенти на детското одделение во Гостиварската општа болница. Во текот на едно деноноќие лекарска помош од педијатар за своите дечиња бараат 40 до 50 родители. Најчесто се работи за респираторни инфекции на горните дишни патишта, предизвикани од вируси. Лекарите велат дека невообичаено топлите температури за овој период од годината се погодни за нивно ширење, а како фактор го споменуваат и загадувањето на воздухот. Ова време погодно е затоа што имаме енормно високи температури на воздухот, значи негде околу 15 степени, што е невообичаено за овој период. Исто така има енормно загадување на воздухот, кој што исто така е причинител за зголемување на бројот на болни деца со вирусни инфекции. Првите симптоми највише ги зафаќа сите возрасти, но највише малите деца, затоа што сѐ уште немаат доволно формиран имунитет и тие се подложни многу побргу да се разболуваат од овие вирусни инфекции. Вообичаени симптоми на болните деца од вируси се висока температура, суво кашлање, одбивање храна, вознемиреност и слично. Вирусните заболувања траат 5 до 7 дена кај децата кои имаат добар имунитет и поминуваат без последици. Сепак, доколку болеста потрае подолго или се забележат компликации, родителите треба да побараат помош од педијатар. Кои би биле првите знаци дека кај детето се јавуваат првите знаци на компликации кои што мора да се јават на педијатар? Тоа значи дека ако детево повеќе од 3 или 5 дена има висока температура над 39 степени, ако имаат отежнато дишење, свиркање на граните и на градите, тоа е знак дека ги има зафаќено и долните дишните патишта и може да доаѓа до инфекција, да имаат ларингит, да има бронхит и најтешката компликација пневмонија. На детското одделение во Гостивар деновиве имало и дечиња кои развиле компликации, но како што рече педијатарот Муча, сите се во стабилна состојба. За превенција од вирусните заболувања лекарите советуваат избегнување на затворени простории, често проветрување, престојување на отворено секој ден и зголемен внес на витамини и минерали.